Двојазичноста во судството не треба да се сопре, туку да се градат административни капацитети за нејзино целосно воспоставување. Ова е ставот на министерот Бојар Османи, кој тврди дека Венецијанската комисија го омекнала првичниот став, откако тој и ги презентирал аргументите базирани на рамковниот договор. Според него, позитивно е мислењето и за двојазични банкноти и униформи во војската, зашто треба да уследи конкретен договор. Венецијанска комисија не е супермаркет на кој што вие можете да купите еден продукт, другиот да не го купите. Венецијанска комисија вели, да, има потешкотии во судството поради немање капацитети, но вели, да, можете да употребите двојазичност во банкнотите. И не можете вие да отворите дебата за судството, а да не отворите дебата за банкнотите. И второ, Венецијанската комисија не вели да се отфрли двојазичноста во судството. Вели можеби во моментот нема капацитети, па владата, односно државата да размисли дали можеби привремено да го одложи. Османи предупредува дека било какво еднострано менување на законот за јазици ќе значи губење на балансот и враќање на периодот пред рамковниот договор. Секој обид за еднострано поместување на балансот во македонско-албанските односи, кој што е постигнат со многу труд, со многу жртва од двете страни, за да денеска зборуваме за функционално мултиетничка демократска држава, ке отвори зачаран круг и спирала која што комплет ке не помести од патот на кој што сме тргнали. Ова не е прашање што треба да ја подели државата, вели заменик председателката на СДСМ Радмила Шекеринска, и бара да се почека целиот текст од мислењето на европските експерти. Голем прашалник околу судските постапки, а реков, според тоа што го слушнав, во поглед на другите прашања, Венецијанската комисија има полиберален став. Така што тоа буквално ни дава шанса, ако сакаме да најдеме добри решенија, да ги најдеме добрите решенија. Да кажеме дека и мислењето е почитувано, а и граѓаните во оваа држава, без разлика дали се македонци, албанци или сите други, се позадоволни. ВМРО ДПМН е бара почитување на Уставот и на Венецијанската комисија. ВМРО ДПМН не е против унапредување на правата на граѓаните во Република Македонија, но тоа да биде издржано и согласно Уставот и законите во Република Македонија. Значи, тоа што нема да биде дел кој што ќе го отежнува живењето и функционирањето на државата и на граѓаните во Република Македонија. Законот беше донесен во јануари со повторно гласање во собранието. Истовремено владата побара стручно мислење од експертите на Советот на Европа со договор меѓу коалицијските партнери дека тоа ќе се почитува. За премиерот Заев тоа значи одложување на паралелната употреба на албанскиот јазик во судството, а за ДУИ проширување на двојазичноста. Комисијани и Венецијас...